Почитувани гледачи, добро ни дојдовте. Ново издание на Агроспектар, ваша неделна емисија која што редовно ве информира и едуцира за квалитетно земјоделско производство. Ги анализираме состојбите во Аграрот. Вчера, 14 февруари, започнаа работите во земјоделството, во лозарството. Симболично беше извршено закројување на виновата лоза. Нова производна реколта, стартуваат работите со кроење, меѓутоа ништо ново нема и на стартот во оваа производна сезона. Иако лозарите бара пред Свети Трифун да дознаат кои количини се спремни визбите да ги откупат, по која откупна цена би го платиле грозјето, сепак тоа не се случи. Нова година исто како 30 и кусур изминати. Лозарите ке вршат резидба, ке пуштат рот, ќе одгледуваат, ќе трошат, меѓутоа на крај сепак кога ќе дојде време за берба во август и септември, ќе биде неизвестно кој ќе го купи, по која цена и дали маката, трудот и вложените средства ќе ги повратат или повторно три децении како што работеа ќе работат и оваа година бадијала. Затоа се намалуваат површините под винова лоза, затоа пропаѓа лозарството, затоа се намалува сточниот фонд во државата и се така поред. Затоа што три децении се случува се едно исто. Copy-paste. Што се случува со времето? Исто така ќе анализираме. Имаме високи температури, пролетни температури, најави за ново заладување. Во каква кондиција се културите и дали ќе се преслика минатата година во поглед на здравјето на растенијата. Бидете со нас, имаме и тема во ова издание на Агроспектар. Добро ни дојдовте, професоре Вучков. Добро ве најдав вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Времето, стално кажуваме, е непредвидлив фактор, тоа е вистина факт, меѓутоа на вистина е непредвидливо. Зима е, имавме пролетни температури или пролет среде зима, никако да имаме снег, никако да имаме бранови кои што ќе траат подолго, ќе бидат со ниски температури. Што се случува со дрвцата? Имаме ли подлажување, што би се рекло, за почеток на цветење? Каква е здравствената кондиција на растенијата? Што е во рано градинарството? Едноставно, што се случува со времето и како влијае, професор? Прво да кажам борба за вашата увертира. Точно имавте вчера еден значаен ден. Ден што вреди внимание. Пред се да се одржа таа традиција по однос на кроење на виновата лоза, бидејќи лозарството сепак представува една од основните столбови за аграрот во Република Македонија. И таа прослава помина, сега, вие рековте, земјоделецот и вчерашната сама веселба укажува на една анемичност, што од осамостојувањето имаме една маргинализација на целиот аграр, а овде ке потенцираме, бидејќи се работи за виновата лоза, каде што, рековте, производителот ке почне со кроење, ке почне со другите оперативни работи, ке произведува за непознат купувач, по непозната цена, што е најголемиот проблем. Значи, ке работи бадијала како што три децени работи. Како 30 години, тој е пак во една неизвестност. Меѓутоа, повторно има од тие производители кои што плускаат и веруваат. Да. Три децении се менуваат политичките гарнитури, да. Меѓутоа не се случува ништо конкретно, ништо подобро, туку напротив пропаѓаат површините. Ток не пропаѓаат, него се веќе се напуштаат. Имено и ладници хектари од винова лоза, за кое ништо никој збор не зборен. Има потреба од рехабилитација на некои нови сорти за приклучок кон европскиот пазар. Каде е научниот сектор во земјоделството? Имаме институт за лозарство, имаме институт за винар. Формално правно, ние имаме еден тежок административен апарат. Кој што е за пари?
што може дали научна... и Америка да не биде љубоморна. Така, дали се скенираат состојбите на терен, што бара пазарот, дали сортите кои што ги имаме се барани, дали треба да се обновуваат, па да се направи стратегија дека за обнова на сортите треба да се даде и подршка. Имаме ли нешто такво во овој момент? Тоа е задача на Стопанската комора. Кога ние во бивша Југославија имавме една стопанска комора на 22 милиона народ, која функционираше беспрекорно, Југославија беше компактна. Сега само Република Македонија има 5 стопански комори, каде што сега уште една, две ке се формира. Ние имаме зголемен административен апарат, каде што буквално луѓето што се подредени како обвинителството, ја сега овие денови кога читам, нови луѓе, тој обвинител, тој обвинител, тој обвинител, тој први луѓе, се трпат луѓе таму, не бара сме Калифорнија или сме некоја земја со 20 милиони народ. И, што е најважно, формално правно, имаме институции, имаме министерства, имаме служби кои се нефункционални. И народот е обезглавен по многу основи, што не сакам да ги сега разглобувам. И крајниот епилог имаме тотално маргинализиран производител или цела фамилија од аграрот, која не знае што да произведува, бидејќи во своје време имаше трајна стратегија. 500 тона домати треба да одат таму. 800 тона краставици таму. За конзервната индустрија треба таа и таа сорта да оди таму. Тоа беше се актуелно и производството беше запознат купувач. И тој тоа го плакеше. Сега со нечесно изведената приватизација, со раскрчмување на народот, обезглавување на народот, на институциите, на поединецот, верувај ми, до каде ќе стигнеме, јас... До целосно празнање на државата, со оглед на она што веќе е факт во државата, то... нема млади луѓе, млади земјоделци, речи си, мудри луѓе ја напуштија државата. Едноставно велат да дозволам некој кој точно азбуката не знае, тој ставен за раководител на некој сектор. И тој треба да тоа го работи, а тоа тој не го знае. Но, како и да е... Да се вратиме на времето. Да се вратиме на времето. Имаме ли нов ладен бран или ќе продолжат овие пролетни температури и уште сега да се подготват земјоделците за штети? За времето, одговорно ќе кажам, бидејќи го следам повеќе од 40 години. Секоја година се има специфики. Но оваа година сега, како што гледам, бидејќи ги мерам секој дневно дневните температури, повеќе овошни видови, како што е бадамот, како што е кајсијата, јапонското јабуко, во јужните краеви, Гевгелиско, Валандовскиот регион, тие се веќе набабрени. Тие ја имаат исполнето температурната сума и тие веќе тргнуваат. А со што ние надвор се соочуваме? Со една неизвестност, каде што после 15-20 тука не чека еден ладен бран, во кои размери ќе биде, бидејќи турбуленциите настануваат за многу кратко време, во кои размери ќе биде тој температурен шок, би рекол, бидејќи кога тргне вегетацијата, сокодвижњето почне. И баш со професор Ристовски во своје време работевме на апоплексијата. Република Македонија 80% кајсијата е мртва. Затоа што точно таквото време, она е сензибилна култура, почне сокодвижењето у текот на денот, ноќте доаѓа температурата под нула.
се смрзнува водата во спроводните садови и тука пукање на садовите настанува и едната гранка од кајсијата отиде, другата, и кајсија буквално тешко да се одгледува кај нас. Тоа е едно. А второ, април месец, ние веќе имаме ризични периоди. Тоа минатата година се случи, кајсијата веќе беше толкова, веќе оплодена и почнува да расте и дојде температура од минус 8 и ја обрка кајсијата и заврши бербата. И имам луѓе, вика професор, јас имам хектар површина, веќе трета, четврта година не сум скинал гајба со кајсији. И голем дел од нив ќе имат копачење, бидејќи тој вложува, кога треба да бере, сега тие години, после четврта, пета, шеста, седма, осма, до 15-та година, кајсијата треба да враќа тоа што е вложено во неја. Токму времето како фактор се појавува, каде што ја уништува кајсијата. Со еден збор, ние мора да ја сватаме суштината што секогаш збориме, сакал или не производителот, мора да се прилагоди према временските неприлики. Да, меѓутоа, менувањето на сорти на култури значи и дополнителен трошок. Од друга страна, ако имаме барем малку совест, научните работници, селекционерите, голем дел од установите кои ги имаме во Скопје, во земјоделскиот факултет, генетички овој дел има, имаме фантастична апаратура во институтот и така натаму. Тука мора да се работи на интродукција на сорти отпорни на такви температури. За да се даде допринос за производството, кајсијата е секако атрактивна култура. Но, кога дојде на времето и уништи се, тука производителот е веќе во една друга состојба. Снег може ли да очекуваме? И сега, 20-ти, ќе имаме сигурно врнежи. Е, сега снегот е можен, но за мене, бидејќи веќе мај месец, крајот на април тука, кога ќе мислиме дека веќе сме во пролет, ќе има уште еден незгоден бран, што имам запишено која година беше, дрцата расцветени и имаше слики на многу медиуми, дрцато расцветено, врз него, врз цветот, снег. И тоа се случува. Тие се временски феномени, каде што времето како непредвидлив фактор секогаш ќе го прави тоа. А таквите турбуленции не може ни да се предпостават. А сето тоа, за мене, што сум прочитал и што имам длабоко влезено, тие еколошки промени, метеоролошки, од метеоролошки аспект, се исклучиво дело на човекот со пореметување на времето. И временските услови обусловуват да ние, еве сега, ако имаме некакви врнежи од дош, ако е од овие земји пустинските, ќе имаме нечист дош и така натаму. Значи, тоа е се атмосферска непредвидлива појава, која многу метеоролози од светски ранг дават објаснување, но тешко објаслива е она невидима вечна сила која доаѓа сакале или не понекогаш за добро или лошо. Со еден збор, предпазливоста кај земјоделските производители треба да биде на висина, посебно еве сега во Струмичко со зелката се преку 90% излезени на стално место.
Така, да продолжиме и со активностите на терен, што се случува, градинарите се најактивни во овој период, меѓутоа почнуваат и лозарите и овоштарите. Точно така, точно така. Сега, зелката веќе е со прво или второ копање и она веќе почнува да формира глава. А на 20 се размислува на температура многу ригорозно ниска, а тоа нешто секако ќе обуслови, бидејќи во пластеник, без дополнително грејење, разликата од надворешната и внатрешната температура нека биде 2-3 степена разлика. А ако дојде од минус 10 температура ноќна, внатре биде минус 7 или 8, тука веќе ќе имаме мрзнење. Се зависи тоа од експозицијата што ќе се задржа, бидејќи овој ладен бран кој помина, многу лозари, баш и од ковадарци. Професоре, дали ќе имам штета од температурите? Ние имавме ниски температури, тој ладен бран што помина, но тие беа со многу кратка експозиција и тука немаше ама баш никаква опасност за некакво мрзнење. Но, сега веќе кога и виновата лоза, и овошните видови, а еве денешниот ден е сончев целосно. Тука се зголемува тоа исполнување на температурната сума и коренот почнува со влечење со осмотските активности. И тука нема стопирање. Значи тоа што потера, нема враќање, нема стопирање. И тука веќе можни се одредени штети. Сега да се надеваме дека тоа што се очекува од 2025-ти, тоа може до тогаш да има многу измени. Тоа е долгорочна прогноза која секогаш почива на некакви предпоставки. И затоа во последно време тие промени се така брзи, нагли и тие предпоставки понекогаш не се остваруваат и ние сите обичните граѓани. Еве, едната метео прогноза збори тоа, другата збори тоа, третата збори тоа. Затоа не треба такво расплинување. Треба една екипа, стручно способна, со сондажа на вистинската состојба на земјината топка и од таму таа информација да гласи чврсто вистинито. Потребна ли е тоа агрохемиска анализа, професоре, во овој период, кога веќе на начин стартуваат работи? Најповолен момент сега за сите лозари, освен таквите убави денови да ги искористат за кроење, бидејќи Свети Трифун мина, поважна работа е да се направи анализа на почвата. Агрохемиската анализа ќе дојде како императив за успех во лозарството. Бидејќи голем тип на почви се многу бедни. И, професоре, немам резултати, вика, гроздот, вика, на пола ми останува. Сега ние имавме проблеми со водата и со се. Но, хранителните материи се значајна работа. И ние затоа во наредните емисии ќе имаме еден чин на добро представување на зеолитите во такви места, каде што не може да се наводнува, а да се искористи сет тај дош кој е паднал. Зеолитите се детоксификанти и абсорбери на почвата. Значи, влагата останува околу коренот. И тука само коренот може да ја влече и да имаме добар принос од виновата лоза. Тоа отом потом ќе имаме така по-конкретни објаснувања. А тоа што ме подсетите за агрохемиската анализа, тоа сега треба да се направи да се види состојбата со макро и микроелементите во почвата. Така, по завршените приноси, собраниот принос. По завршените приноси, секој земјоделски производител, разумно ако гледа, наместо од око да фрла врејки ѓубре,
Тој треба да си направи анализа на почвата, тие ги правиме ние, со поната мощна следливост, кои хранливи материи да се додадат дополнително, дали тоа биде преку системот капка по капка, дали ќе биде фолиарно третирање. Целта е виновата лоза да има хармоничен хранителен режим, тоа е основата за да има добар принос од виновата лоза. А ние знаеме дека Кавадарчани има мајстори за виновата лоза. Во последните неколку години вика, јас сум разочаран од приносот, од сите тие фактори кои обосновуваат и кои немање на факти за тоа да види кое ѓубре во кое време треба да го стави. Значи агрохимиската анализа е задолжителна, би се рекло, во процесот да. на производство. Тука, министерството може да подпомогне ако сака, не визба да му отвара. Нека му влезе во процесот на производство. Нова сорта има, имате една многу фина иницијатива станушината да како традиционална сорта остане. После да се врати кратошијата, правата кратошија. Па Кавадарчко во свое време имаше и вино кратошија. Па тоа беше едно од најквалитетните црни вина. На такви нешта, кога се дава, тоа честитам. А она што се збори за визбата, демек 10.000 евра ќе се дадат за визбата, ма треба таа визба да стави грозје. А нас, во догледно време, не само грозје, не само градинарски култури, ќе станеме зависно увозници на производи. Зошто? Народот кој произведува храна е крајно деморализиран, тоа е многу значајно, младите луѓе не сакат воопшто да се замарат, бидејќи политиката е внезена длабоко во порите на инстопанството и узурпирање на првокласни почви, не баре, ние сме Калифорнија, имаме не знам колку обработливи површини. Па јас сум од аграрот одамна, ние имаме ограничени плодни површини кои треба да ги гледаме како зеницата во окото и да ги чуваме, да произведуваме храна за европскиот пазар. Европа нас не сака со квалитетна, еколошка, биолошка храна, органска, и да бидеме како бренд или хит на Европа. Така. Редовно во Агроспектар презентираме и представуваме препарати од поедини групи. Еве, во оваа емисија ќе се осврнеме на авицидите и лимациди. Да. Што представуваат овие да. Средства, за што е нивната намена? Точно тоа. Од фитофармацијата ги управувавме инсектицидите, фунгицидите, нематоцидите. Дојдовме до авицидите и лимацидите, тоа се специјални средства кои кај нас буквално и не се користат, бидејќи една Калифорнија има 500 хектара, има површина еден фармер. И тој, примерно, ако има лозије, а таму имаше, јас кога бев на одредена специализација таму, во фаза на зреењето, овие сковраните и една врста на чавки, кога почувствуваа дека шекерноста кај виновата лоза се зголеми, па тие во јата, преку илјада, влегуваат на одредена зона и брстат се живо. И производителот тука губи многу. Па има еден механички систем на одбрана, со оние плашливи метци, пукања, успева да на две минути, на моментално минута, да ги растерат. А има и средства, авициди, кои се за уништување на птиците, тоа се веќе вистински штетници, но тука се внимава на таа еколошка страна, на еколошката равнотежа, да тие пили, да
пилињата си имаат еден свој чин на свој живот, во и веќе значи овие средства ретко се користат. И тоа ретко се користат и со една стручна примена да тие не причинаат доста голема штета кај корисните птици. И овај последното лимацидите јас ги лично почувствував со години во институтот дека работев градинарте во Струмичко. Струмичко има секоја година преку 4000 хектари под пластеници. И полжавите, и оние голите, и оние со кукерка, знаат во некои каламитетни години да излезат уште од расадот, да направат такво брстање, уништување на целиот расад. И производителот мораше да купува ново семе, да произведува нов расад. И во поново време фитофармацијата најде такви средства, лимациди, кои на вистина со нивна апликација во расадот, затоа што полжавот обично излегува, дента тој се крие, а вечерта излегува да се храни. И тој од мамци, тие мамци специјални се правеа, па се поставува и полжавите на еден таков начин се имаше и репелентно делување, а имаше и нивно уништување, умирање. Така да, фитофармацијата размислуваше и на тоа, но луѓе кои имаат поголеми површини, дали е тоа раса, дали е било која друга култура, и кога се јават полжавите, тие вистински можат да причинат доста големи штети. И во таквите случаи се применуваат лимацидите на еден стручен, квалитетен начин и тука се на еден начин санкционира таа потреба за тоа што тие, секој од инсектите, има свој период, ларвен период, да го кажам, на хранење до полно зреење. Тоа е можда 7 до 14 дена од испилувањето на јајцето. До тогаш има 2-3 пресвлекувања и оди на куклење и после тоа овој не прави штети. Но, зависно која врста е, тоа е многу важно, има одредени врсти каде што навистина имаат многу интензивен свој принцип на живење и на младото расвече кога го поникне самата никулка многу интересна и тие навистина брстаат се живо, има скапи семенски материјали и кога дојде човекот вика професоре целата леа ми е испасена вика од полжавите. И тука тој мора да дава нови пари за ново семе и така натаму, или пак да и да купи, бидејќи полжавите, ако не се дохранат и ако пак истото го направи, тие па исто ќе го направи. Да, значи штетата е повторна. Ќе продолжиме и со новините од фитофармацијата. Имаме еден инсектицид кој што ќе го погледнеме неговото представување. Да, тој инсектицид, тој овај фунгицид, бидејќи од година на година кај нас една доминација представува уште во раните фенофази од развојот на растението, посебно на виновата лоза, пепелницата. Пепелницата ни стана поголем проблем од колку пламеницата. Пламеницата е фикомицетна габа, каде што треба да има температурна сума, кај што треба да има големина на листот, треба да има конидија која треба да фактира, треба да има неминовно 10 мм влага и така натаму. Значи, бара услови. А пепелницата, со незиниот специфичен подол начин на развиток, уште кога тргне, во многу наврати, бидејќи имаме убави топли денови, или кога пупката тргне и температурата се исполни, и, значи, сум сведок на тоа да ластарчето веќе толкаво, а тоа најлесно се констатира, пепелницата ја разоткрива, ако имате лупа, оно побелува, како брашно.
Ако немате лупа, ластарчето скинете го, то мириса на расипина, на расипана риба. И јас во многу случаи од теренот гледам, не вред ластарот, скинем го и викам, види пепелницата колку рано се јавува, се инкорпорира пред самото цветење и она е веќе вкотвена тука, кога се избија ресичката, зрното цвета, она е присутна и зрното уште при формирањето е веќе заразено. Е веќе заразено и оно таму кај што има некротична зона од пепелницата, зрното во тој период почнува да расте и тука пука. И тука од таквото зрно не очекуваме ништо бидејќи пукнато зрно не може да е склоно на чести инфекции склоно и уништување. Но тоа е блезна врата за ботритисот. За сите инфекции, да, абсолютно. И за другите. Да го погледнеме прилогот. Во овие едукативни емисии секога се трудиме да вградиме нешто ново кое е интересно за производниот процес во земјоделското производство. И тие новини, навистина, мора да кажеме дека импресионираат позитивно, затоа што оној скок кој го има направено, посебно фитофармацијата како научна дисциплина која нуди нови компоненти, органски компоненти, не толку токсични компоненти, тоа е секогаш за поздравување, бидејќи секогаш нашата смерница од стручно-практичен аспект е да се заштити производството од штетните чинители, а при тоа да нема резидуи кои се опасни по здравјето кај луѓето. Меѓу тие новини, ние денес ќе кажеме нешто повеќе за една навистина новост која заслужува внимание, а таа се однесува за една болест која, мораме да кажеме, се занемарува како не толку опасна, како да е помалку опасна од пламеницата, а тоа се пепелницата и пепелниците по сите култури. Ние мора да кажеме дека од оној стручен практичен аспект дека пепелницата, за разлика од фикумицетните габи, односно пепелни, пламениците, таа е секогаш многу поподла, таа понекогаш е многу потрајна и го следи производството до крајот на вегетацијата. Ако за пламениците кажеме дека чим дојде температурата над 28, 30, 35 степени, конидиите кои фруктифицира габата и кои прават инфективен процес, при такви температури, буквално тие, бидејќи се зависни од водата, се фикомицетни габи, не можат буквално да остварат инфективен процес. И сега, веќе кога температурите се високи, гледаме дека пламеницата потешко ја остварува инфекцијата, а тоа е навистина една добра средина за развој на пепелниците. И затоа денес имаме еден коментар, едно представување на една новост која за пепелниците ќе значи висока ефикасна компонента во компонентен препарат кој ќе даде квалитетен чин на заштита на растението од пепелница. Да кажеме зборба за пепелниците. Пепелницата навистина во секој сегмент во аграрот, дали е тоа во цвеќарството, дали е тоа во овоштарството, дали е тоа во лозарството, значи градинарството, пепелницата кога и дојде условот, значи спарно време, високи температури, заситеност со влага, тие повеќе кратно и за многу кратко време ги остваруваат оние инфективни процеси и прават навистина големи штети. Големата штета е тоа што зрното после оплодувањето, доколку не е заштитено од пепелницата,
Тоа, бидејќи расте со тие меристемски клетки, омнаму каде што има инфективен процес од пепелница, се јавува некротична зона и што се случува? Крајниот епилог е овие клетки кои се нападнати од пепелница. Некротизираат, немаат, го губаат делбениот карактер, зрното расте понатаму и таа зона, отпорот кој се твара со растењето на зрното со другите клетки, пука и тука веќе имаме пукање на зрното кое нешто обусловува инфективен процес за ботритесот како секундарен чинител. И тука за многу кратко време гроздот скапува и тука имаме навистина големи штети точно од пепелницата. И затоа нашата сугестија да никогаш не се занемарува пепелницата како еден чинител на многу големи штети не само во лозарството, што сега го имаме и во Кавадаречко, и во Неготинскиот регион, во Белешкиот, Струмичкиот, бидејќи овие спарни периоди, овие нестабилни времења, каде што имаме идеален услов за пламеница, за пепелницата, тука таа сега тек ќе причини поголеми штети отколку пламеницата. И што е многу важно, нешто кое треба да се знае. Пепелниците при ова занемарување или непрочистување на гроздо приликом прскањето, аерацијата која ја нема, тука пепелницата царува и прави навистина ненадоместиви штети. Затоа, нашата првична сугестија, пред примена на било кое средство, агротехничките мерки по однос на проветрувањето, агротехничките мерки по однос на прочистување на неколку лисја и следливоста на температурите, компатибилната комбинација која треба да се примени заедно со овие средствата за пламеницата и гроздовите молци, треба да се пази која комбинација ќе е компатибилна за успешно сузбивање и на пепелницата. Ние денес по таа мала увертира, ќе кажеме за тој нов, високо ефикасен фунгицид, тоа е колисот. Колис, јас би рекол, спас за лозарите, па и другите култури, бидејќи пепелницата во овоштарството не е помал проблем, кај пиперките, во градинарството исто така, не е помал, во цвекарството исто така. Значи, целата таа овај појава, која има своји одлики, мора да го кажем и тоа пред презентирањето на препаратот, таа основна одлика на пепелниците и пламениците, бидејќи оваа година имаме еден микс, токму во Кавадаречко-Неготинскиот регион, каде што тој микс се декларира, вика професор, јас немам пламеница, имам пепелница. Или обратно, имам пепелница, а немам пламеница. Тој микс што се ствара и одликата меѓу пламеницата и пепелницата, голем дел производители ми носат листови, гроздови и така натаму. Значи, одликата, тоа од професор Минев една наша практична работа, пепелницата сегаш кога има инфективен процес, во насадот или листот кога, или гроздот кога го мирисиме, мирисе на расипана риба. Тоа е дејството точно што го ствара таа. И таа сегаш инфективните процеси ги ствара на лицето, на листот, на гроздот, на ластарот и така натаму. Значи таа е љубител на сонцето. За разлика од фикомицетните гади, каде што е пламеницата, таа чим ја виде сончев зрак, конидите и конидиофорите не успева и тука има прекид. И затоа сега голем дел од производителите викаат, пламеницата си го зема делот и ја нема веќе. Ја нема затоа што кога петне сонцето 30, над 30 степени, а за неа е потребна и висока релативна влажност, конидијата
и конидиофорите не може да фруктифицира едноставно мицелиумот и тука прекинува оној циклус и со еден третман се целосно санира појавата. Но да се вратиме на пепелницата. За колисот, како нов високо квалитетен фунгицид, те ќе се слушне и јас сум убеден дека секој насад паметен лозар кој има своје знаење ќе користи колис. Зошто? Тука други побуди нема освен еден прав стручен пристап за вредностите на таквото средство кое во светски размери има постигнато една суштинска голема суштина по однос на квалитетна заштита на сите култури. Активната материја на колисот е боскалитот и крезоксанинот метил, што е фактички прв стробуралин кој фактички е применет во лозарството и тоа во светски размери. Што сакаме со тоа да кажеме? Двокомпонентноста која го има препаратот, со што не сакам да ги замараме земјоделските производители. Нивната кохезионност, компатибилна суштина и делување од после, еве, може и пред цветањето, после цветањето, тука се главните онај суштини овој двокомпонентен препарат кој акрипетално фактички ја опфаќа целата лоза и тие зрна каде што имаме најмногу стомени отвори и каде што имаме почеток на инфективен процес на од пепелницата. Со тој третман, со може би со да минимална доза 0,03 насто, тоа е висока ефикасност, висока економска оправданост и трајност по однос на заштитата, бидејќи тие две компоненти се подпомагаат по однос на втората компонента, како депо служи за понатамошно продолжено делување на и ефикасност на средството. Значи, тие активни материи се на вистина сплотени и делуваат заедничко по однос на ефикасноста на делување. Кога? Затоа што многу од производителите велат, мене прска со тоа, пак ми се појави пепелницата. Значи, периодот на користење, што се поставува со диагнозата, фазата на примена, следливост на температурата и другите услови, развојот на виновата лоза, се важни сегменти од стручно-практичен аспект, за која се и тие едукативни емисии главна оска, е важниот чин на успехот. Значи, високата ефикасност со стручниот пристап на правилна, навремена диагноза за пазување на концентрацијата и дозата, го постигнуваме оној суштински дел на ефикасност на препаратот. Кога е најголема и најопасна она суштина, кога може пепелницата да ни земе дел од производството? Знаеме дека кога е зрното младо, после цветењето, доколку има можности по предцветувањето, прва прилика да биде еден комплетен чин на заштита на виновата лоза, комплетно од пепелницата, од пламеницата, од гроздовите молци, кое нешто е суштинско и важно за тој период. Значи, наместо да ние закаснеме со интервенцијата, после тоа на младото зрно видиме пукнатини,
каде што рековме влез за ботритисот, за други оболувања, пеницилиум и други оболувања. Наместо тоа, ние, ако на време го испрскаме, нема да имаме тие покнатини и фактички ги немаме тие влезни врати за остварување на инфекциите од пепелницата. И успешниот чин на заштита, навремен, фенофазен во по прецветувањето, нас ќе ни обуслови да ние на крајот пред зреењето, еве, сега сме веќе во фаза на кое успешно заштитило од пепелницата, а многу луѓе сега ќе имаат проблеми со пепелницата, колку не преземаат редовна мерка на заштита, ќе имаат пукање и веќе, еве, за месец дена ќе имаме веќе почеток на оние рани сорти на берба и тука ќе имаме, ако имаме врнежи од дошта, имаме турпулентна година, ќе имаме навистина еден чин на нештата каде што ќе имаме ботритис, ќе имаме расипување на грозјето, па чистење и сите тие работи кои ги предизвикува со својата симптоматика пепелницата. Што е важно да се знае? Пепелницата и сите болести да бидат санкционирани, неминовно е стручното знаење по однос на таа активна материја за која избориме, неминовно е да се знае концентрацијата или дозата што треба да се применат, неминовно е да се знае времето кога треба да се применат и тај квалитетна апликација со микронизација на честиците што подразбира квалитетна и подолготрајна заштита. Затоа што млазот, филмот кој го направи квалитетна дизна од распрскување, тоа значи и квалитетна заштита. Зошто? Затоа што целата филозофија во заштитата е да ние квалитетно го опфатиме целиот чокот, целата лисна маса, зрната и така натаму, затоа си овие вентилатори и турбуленциите што ги стварат турбата за целосен опфат, патогенот кога налета на испрскана површина да не може да ја оствари инфекцијата. Тоа е успехот на заштитата, тоа е целосната филозофија на заштитата. Ако се бренелите со голем диаметар, ќе имаме поголема потрошувачка на средства и ќе немаме ефикасноста што би ја имале при поголемата микронизација на честичките. Кога се оди за економските параметри, што е многу важно, дозата на примена на препаратот. Значи, корисот применет со 0,04 до 0,05%. Тоа значи една фантастична економска оправданост и квалитетна долготројна заштита на виновата лоза од пепелницата. Кога зборам виновата лоза, сватате го тоа дека се однесува и за овоштарството, се однесува и за градинарството, значи се работи за двокомпонентен препарат за кој зборавме, тој боскалит, тоа е спас од оние брзи и серијални инфективни процеси што пепелницата знае да ги направи за кратко време. И голем дел лозари велат, професоре, ме превари вика пепелницата, бидејќи малку спурно време, малку оние најниски места, додека видиш таа прави чуда, опфаќајќи го целиот гроз, го прави брашнаст. И тука веќе епилогот ќе биде пукање на зрната и немање на квалитетот виновата лоза. Посебно се однесува тоа за асталските сорти кои треба да бидат со органолептичкиот поглед, тоа зрно да биде со прашецот, а наместо да биде чистено и сечено од зрна кои се биле повредени, спукани и така натаму. И при крајот да кажеме, корисот како новост
ние него преудицираме со некои епитети други, освен квалитативниот двокомпонентен чин на негово делување, со механизмот на делување во текот на цела вегетација и со резултатите кои врвни светски производители и на виноволоза во Франција, и на овај овошни видови во и Калифорнија и така натаму, таа двокомпонентна комбинација веќе е влезена во номенклатурата како една од најефикасните средства за успешна заштита од пепелниците. И мора да кажам и тоа, стручноста и стручниот карактер, стручниот совет, бидејќи во овие едукации секогаш збориме, пристапот према било кое средство, да тоа не го изгуби авторитетот, што често се случува кај некои наши производители, го пробав, професоре, тој препарат, меѓутоа не ме задоволи, не ми даде резултати. А дали го тој применил во моментот кога треба? Дали го тој применил во концентрацијата или дозата која треба? Дали тој го применил со толку раствор по хектар површина? Тоа се се сегменти кои се од струката. Тука е знаењето на правиот стручњак, што треба на земјоделскиот производител да му даде смерница. Мешањето, компатибилноста на средствата. Се знае дека ако имаме 3-4 средства, прво, дали се компатибилни меѓу себе, второ, дали тие со една заедничка заедничко делување го даваат тоа што треба да го добиеме од препаратот кој го употребуваме. Во случај за корисот ние од стручно практичен аспект ќе кажеме, новост за Република Македонија која во догледно време ќе стане традиција за успешна борба против сите видови, сите пепелници по различни видови култури. Тоа го зборим од причина што во цвекарството имавме прилика со 0,03% само, помалку и од таа, да добиеме фантастични резултати. Скај лозарството да се направи со тој акрипетален дел, што има функционалност кога влезе во физиолошката, во физиологијата на растението, да ја едноставно стопира пепелницата во нејзиниот развој и секако квалитетот на прскање, периодот на прскање и сите работи кои секој земјоделски производител, дали е тоа лозар, дали е овоштар, дали е цвекер, дали е градинар, треба да има консултација со стручно лице, со цел средствата кои ги ние збориме да ја постигнат саканата содржина на ефикасност, од која нешто ќе има економски и еколошки нетоксифицирано производство, кое ќе одговара за нашиот и за европскиот пазар. На крај сме на Агроспектар, што ќе порачаме на самиот крај? Моје мислење ова година, како ја оквалификувавме како специфична анализа сега што треба да се направи, ќе се направи. Овој период на врнезиот дожд да се искористи за добро квалитетно разровкување, односно овозможување на почвата да прима што повеќе влага. И она што ќе дојде после во форма, дали ќе биде на снег или дош, тоа останува да видиме, бидејќи вчера бевме Свети Трифун, а чак до мај месец имаме неизвестно време со можни промени и врнежи од дош па и снег. А од друга страна, дневни температури ќе ги имаме како што ги имаме и сега, а тоа е исполнување на оној температурен базичен дел за почетокот на вегетацијата. Ние за почетокот на вегетацијата
Мора да кажеме дека нема да имаме енергичен почеток. Зошто? Затоа што минатата недела беше кај мене директорот од Мантово. Вика, професоре, Мантово е под техничкиот минимум. А Мантово, браната, зафаќа голем дел од овој производен дел на државата. Струмичкиот еден рибар беше кај мене, професоре, 102 скали, вика, броев, додека симнам да фрлам, вика, за риба. Значи, браната 102 скали е празна. Останато е, вика, како вир и ние фрламе, вика. Да, тоа е случај со сите акумулации. Вашата брана, имам сознание, дека исто така, некои што имале вили тука, кога имаше вода, вика, нозете, вика, на терасата седам, нозите им беа, вика, во вода. Сега 2 километра, вика, треба да одам, вика, до водата, вика, на брана. Значи се тоа се се, не се измислени работи. Со еден збор, хидролошката состојба, еве сега стратешки гледано, тоа мене ме на вистина изненадува. Влезот на луѓе што сакат да дадат нешто за државата, јас така го сваќам тоа како човек, треба да влезе во политиката да даде некој свој допринос за надградување во државата. Сега, водата е во големи недостатоци. Сега Министерството треба да има еден акт по однос по они подрачните единици, да го едуцираат земеделскиот производител да ја рационално користи водата. Тоа не е лоша работа. Второ, да го едуцираат земеделскиот производител за да добиеш економски оправдано производство, треба да знаеш, да си ја познаваш душата на нивата, да имаш анализа. Кај ке дојде прскањето, наместо комшијата прска, да и јас ке прскам. Кога е исполнето условот? Наместо 8 пати да прскаш, плига да ти никне овде, ке прскаш 3 пати или 4 пати со стручната служба која зима личен доход од буџетот. Е, тие се работи што ги препознае народот дека имаме луѓе што не водат во насока никој што мислат на самото производство. Да, производството и како да се дојде до подобрување на стандардот кај луѓето. А не, македонска телевизија ми дава толкови табели, која партија водела, која... Да, анкети се прават произволни и такво нешто. Да. Значи, политиканството е длабоко влезено во пората на стопанството и меѓународот, додека не се расчисти таа работа. Да имаме духовни луѓе што ќе поведат државата напред, ние ќе имаме секогаш такви недоразбирања и конфликти кои од кои најново страда и плаке народот. Така, благодарам, професор. Благодарам и вам. Почитувани на крај на Агроспектар, благодарам за одвоеното време и внимание. Ви посакувам секој добар.